Раководството на Осогово навреме ја плати котизацијата за втората лига Исток од речиси пола милион денари. Го задржа костурот на екипата од лани, договори 5 нови засилувања и преговара со уште 5. Будно ги следи случувањата во другите второлигаши и сериозно се подготвува за што подобар старт во првенството. Одредени кадровски поместувања се благовремено најавени и се во функција на финансирањето на клубот. Истовремено останува можноста секој заинтересиран стопанственик или граѓанин, вклучително и непосредните навивачи, низ разни форми да му помогнат на клубот или ако имаат конкретни понуди и да го преземат управувањето со истиот. Практично се што е добронамерно е добредојдено, освен се разбира лажното душегрижништво и мешањето во восстановената политика на водењето на клубот. Тоа низ разговор за ТВ Кочани го соопштуваат од управата на Осогово со цел да престанат разноразни шпекулации, подметнувања и роварења меѓу фудбалерите. Тоа што треба да ги радува симпатизерите на жолтосините е фактот дека работите се одвиваат текано и без застои. Екипата е во полн тренажен циклус, утре ќе се игра втората контролна средба против Силекс и сето тоа се движи во позитивна насока. За споредба, најмалку два второлигаши се уште не знаат дали ќе го започнат првенството, првенствено од финансиски и организацијски причини. Но тоа е состојбата со второлигашкиот мак фудбал и таква судбина помалку или повеќе ја делат повеќето клубови. А првенството е долго, неизвестно и скапо, па допрва ќе се види кој и како ќе обстојува на второлигашката сцена.